почитувани мои сограѓани, јас сум Армен Дестани, председател на фудбалски клуб Башкими. Како што веќе знаеме, утре на 28 мај 2023 година во градскиот стадион во Тетово ќе се игра најважниот надпревар оваа година за нас, бараш надпреварот против фудбалски клуб Лазарими од Кичево. Со евентуална победа Башкими се враќа во втората македонска лига, а со тоа после толку многу години го враќаме елитниот фудбал во нашиот град. Би сакал и би посакал сите мои сограѓани кумановци да ни бодрите на овој надпревар и заедно да успееме во нашите намери.